Da li znajete deka 80% od detskiot mozog se razviva vo prvite 1000 dena od životot? Ja sum dr. Marija Raleva, detski психиатр, и ке зборувам на тема како да го потикнеме здравиот развој на детскиот мозок. Човечкиот мозок најинтензивно се развива во првите 3 години од животот. Детето се раѓа со изобилие на мозочни клетки кои меѓусебно се поврзуваат со огромна брзина. Вашата грижа за детето, начинот на кој вие ја воспоставувате комуникацијата со детето, начинот на кој го галите, начинот на кој го гушкате, начинот на кој му зборувате на детето, директно влијае на воспоставување на добри врски, квалитетни врски меѓу мозочните клетки, кои се понатаму се основа за развивање на неговата личност, за воспоставување доверба во себе, доверба во другите, меѓутоа низ сите оние преодни моменти на воспоставување на самоконтрола, воспоставување на регулирање на неговите телесни, емоционални состојби и всушност смирување, утешување. Тоа е основата на воспоставување на добри врски во мозокот, кои што траат цел живот.